74-годишниот Христе Тодоровски го сака Скопски аеродром, но на омилената клупа каде што седи секој ден, му се губи мирот секогаш кога ќе помине голем мотор чиј собственик преку силно давање газ, како да сака да им се пофали на случајните минувачи колку голем мотор успеал да купи. Многу. Па многу што е. Покато овие мотор живе. Тоа е ужас. Што изгледа малу бестиглисти по градот. Свесен е дека на возрасен човек и годините не му трапат бучава, а му објаснува дека овој звук му создава дополнителен стрес. Прво стресно ми делува. Кој ќе дадат оние моторжиене со тешките мотори? Газ до даска и мислам дека одлета дете од сирот. Повеќе тоа ме уплаши како да видам како уплав да имам тие работи. Да не се случи некоја трагедија или катастрофа. Закони знаеот има, но вели, очигледно е дека никој не ги почитува. На клупата до него седи уште еден аеродромец. Речи се истите чувства ги сподели откако го прашавме дали му пречи бучавата. На мен како недобар човек све ми бучи, што да направам? Све ми смета, ама тоа е тоа. За противко место се знае, барам ама хајде да го најдам. И како во хор, сите случајни минувачи што се најдоа покрај нашата камера со истиот став околу бучавата предизвикана од сообраќајот. Не знам од кај да почнам, еве тука кај булеварот сме, тука живеам секојдневно, шетам. Е, слушате, мотори, еве, прво тоа ми падна памет само што пројде. Е, тука живеам одма пред бисер, пред пазарчето, од пазарџиите са бајле навечер, децава кој корзо имаат некоја шема тука. Темпераментни се, дека се живи здрави, ама урлаат. Ако не можеш да го смениш, тогаш придружи му се. Таков е рецептот на уште еден сожител на двајцата аеродромци, кој посака да одговори пред нашата камера откако ги слушна соседите како се жалат. Гласна музика пуштам до крај, ја пуштам музика, тоа му одржава мене, музиката сега. Ги прашувам сите соседи, вика не слушаме, знаеш, знаат дека пеам фигурорец и ми дозволуваат изгледа. Но на некои им е тешко да го спроведат овој рецепт. Оти бучавата сериозно им влијае на здравјето. Значи, не нервоза, него вака зујање директно во главата. Не, како овој дел после не знам како тежина, не знам како го осекам. Чудно, ми смета. Долготрајната изложеност на бучавост над дозволеното ниво може да предизвика сериозни и долгорочни последици по здравјето на човекот. Според Светската здравствена организација, постојат повеќе извори, но само неколку се сериозни, а тоа се сообраќајот и индустријата.